Име на предметот: Уметнички цртеж, портрет на партизан. Современа уметност, автор Тоде Ивановски, Битола. Роден е во Неготино. Период: нема наведено точна година на создавањето. Период: крај на 70-тите години на минатиот век. Потекло: депо за дела од современата ликовна уметност изложена во Одделот за современа уметност. Материјал и техника: цртеж со туш изработен на хартија. Димензии: 20 на 27 сантиметри. Кратка приказна. Портрет на партизан, насликан до горниот дел на градите. На главата носи качкет со петокрака на предниот дел и полукружен визир. Капата му го покрива челото. Свртен е во десен полуанфас, на кој е нацртано увото и малку коса, бакембарда, оштри линии на лицето, дел од војнички шинел со високо крената јака која се простира се до брадата. Во задниот, негов десен дел, инаку на сликата одлево, е нацртан горниот дел од пушката. Лицето е намерно нацртано со остри линии со кои се потенцираат брчките околу усните и испакнатоста на јаболчниците. Со ова, авторот сака да ни прикаже храброст, решителност, сила, копнеж за слободата, но и измореност од долгите патувања, борби низ планините, студовите, гладот и исцрпеноста. И покрај сите маки и страдања кои се изразито наталожени на лицето, ликот ни сугерира голема решителност, ни сугерира издржливост. Цртежот е еден од многобројните ликовни докази кои што овој уметник ги оставил, зборувајќи ни за борбата за слобода, за партизаните, за идеалот и вербата во ослободувањето на својата татковина за време на Втората светска војна. Цртежот е изложен во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е важен за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа, Завод и музеј од Битола.